Со дел од заштедата ние обезбедиме буџет, како и што обезбедуваме од дополнителни средства за да позитивната листа на лекови се прошири. Проширувањето на позитивната листа не бара само дополнителна сума на пари, бара соодветни фармакоекономски анализи за соодветни нови лекови кои што сакаме да ги уфрлиме во позитивната листа, понатаму бара смена на методологијата на промена на позитивната листа. Сега за проширување на позитивната листа потребно да се состанат 14 комисии, од кои што секој има 17 членови. И тоа е практично невозможна мисија. Тоа што сега го правиме и го менуваме во делот на легислативата е да се смени начинот на кој што ќе се формира една комисија која што може да биде оперативна. Значи, мора од негде да тргнеме. Ова значи дека вие сега штедите за да можете да ја смените позитивната листа, да го смените начинот, концептот и да има пари за да се воведат нови лекови. Две работи. Прво, за граѓаните да имаат поевтини лекови, затоа што ова намалување на лековите значи намалување на цените на лековите во аптеките. И секако заштеда за да може позитивната листа да се прошири.